Вака кога ве гледам, сваќам колку многу сме направила, бидејќи сме работеле во текот на овие 3 години со многу луѓе во различни активности и сите овие луѓе се доаѓаат од различни сектори. Посебно ми е драго што гледам млади луѓе тука, со кои што беше чест, задоволство и искуство и за нас во високата школа да работиме со средношколците, бидејќи вашето присуство денеска тука ни кажува дека сме направиле нешто добро, особено во темата за која што денеска ќе збориме, медиумската писменост во Македонија. Почитувани гости, почитувани панелисти, партнери, драги ученици уште еднаш, наставници, професори, представници на медиумите, добре дојдовте на завршната конференција на Високата школа за новинарство и за односи со јавноста, насловена како медиумската писменост во образованието, предуслов за учество на младите во општествените и политичките процеси во земјава. Овој настана едно заокружување на активностите на Високата школа, која заедно со партнерите, Институтот за различности во медиумите од Лондон, Милица ни е тука денеска, Маријан Велевски од Нова Македонија весникот, со кој што работевме интензивно во текот на овие 3 години. Меѓутоа сите заедно работевме и ќе продолжиме понатаму да работиме на унапредување на медиумската писменост како нужност за поседување знаења, вештини и најмногу од се, способност за критичка анализа на медиумските содржини без разлика во која и да било форма. Овие знаења, вештини, компетенции се учат и тоа колку што е можно подобро од најрана возраст. Новите трендови велат дека медиумската писменост се учи од предшколското образование па се до високото образование. Најдобро во овие 3 години видовме дека образовниот систем во земјава, за жал, малку ни потфрлува. Ќе видиме во вториот дел од оваа конференција кои ни се тие слаби точки, меѓутоа да не должам многу, би дала збор на Жанета Трајковска, од директорката на Високата школа за новинарство и за односи со јавноста, да заокружи на еден хубав начин што све сработивме во текот на овие 3 години. Жане Повеле. Хвала, Сашка. Почитувани колеги, почитувани партнери и соработници, драги средношколци, дозволете ми од името на Високата школа за новинарство и за односи со јавноста да ви се заблагодарам за присуството, големото присуство на завршната конференција со која го одбележуваме крајот на проектот Медиумската писменост во ера на наплив на информации, Македонска коалиција за медиумска и информацијска писменост. Во наредните неколку часа ќе разговараме за тоа каде треба да се движи македонското образование кога зборуваме за медиумската писменост, но од друга страна и што можеме да црпиме како искуство од поразвиените држави и затоа имаме тука и гости кои ќе ни ги кажат нивните искуства за тоа на кој начин и како учиме за медиумите и како критички да размислуваме во малку поразвиени демократски општества. Сметаме дека медиумската писменост е основен постулат на било кое европско, но и глобално демократско општество и затоа инсистираме години наназад дека медиумската писменост мора да биде дел од образовните процеси во Република Македонија. Како што спомна Сашка, овој проект Високата школа го реализираше заедно со Институтот за различности од Лондон или Media Diversity Institute и со дневниот весник Нова Македонија. Им благодарам од името на Високата школа што беа добри партнери. Ја промовиравме важноста на медиумската и на информацијската писменост во земјата и овие 3 години и целевме кон што поголемо развивање на свеста кај публиката за влијанието на медиумските содржини во нашиот секојдневен живот и во одлуките што ни определуваат иднината. Зборувавме за нужноста на критичкото перцепирање на сите информации што се добиваат од медиумите и од социјалните мрежи, но од истовремено се обидувавме да на еден начин и да представиме како тие може да се искористат за наше лично ангажирање, за да бидеме навистина активни граѓани во креирање на едно подобро општество за сите нас. Накратко, јас ќе споменам само неколку бројки кои сами говорат за тоа на кој начин овој проект функционираше и како сите работевме овие 3 години.
Со дневниот весник Нова Македонија објавивме 24 изданија од средношколскиот весник Медиум. Вие тука го имате пред вас, од прилика одеше еднаш месечно во текот на учебните години. Внатре имаше сместено повеќе од 150 текстови кои беа создадени и напишани од самите средношколци, но и над 100 интервјуа кои нашите млади и идни, дел од нив се надевам новинари, ги направија со личности кои тие се интересираат за нив и кои што се дел од нивното секојдневие. Направивме и 15 медиумски лаборатории во 11 средни училишта низ Македонија и 4 во Скопје. На овој начин всушност ја презентиравме ајде да кажам спецификите и убавината на новинарската професија и динамиката на работа во оваа професија. Овие лаборатории кои ги правевме заедно со уредниците на Нова Македонија ни беа главен инкубатор за новите генерации дописници на Медиум. Во текот на 3 години од проектот организиравме и 3 национални медиумски денови. Секоја година 8 медиуми беа домаќини на отприлика 400 ученици од цела Македонија. И на тој начин се обидовме да презентираме што представува еден ден во редакциите и како всушност се креираат вестите што навечер или ги гледаме или ги читаме на интернет порталите. Во оваа прилика би сакала да се заблагодарам до Нова Македонија, Македонската радиотелевизија, ТВ21, Радио МОВ, Маквакс, ТВ Тера Битола, ТВ Плюс Куманово, ТВ Вис Струмица и 24 вести кои ни беа домаќини во текот на овие 3 години на медиумскиот ден. Исто така имавме и конкурс изрази се преку медиумите, од кој баравме креативни решенија или ставови од младите средношколци и тоа ни беше исто така база од која можевме да поканиме, од која поканивме всушност десетина ученици да присуствуваат на кампот, средношколскиот камп, и гледам дека некои од нив се и тука, кои заедно со колегите од Универзитетот Гоце Делчев од Штип, го правевме летоска во Штип, па оттаму 30 наши средношколци изработија една интересна и убава 15-минутна емисија која што го имаше насловот Прозорец. За се ова, за истражувањата, за прирачникот, за кој што ќе зборуваме подоцна, може да го најдете на веб страната Medium.edu.mk. Medium.edu.mk и самиот вестник Медиум е постар од овој проект и затоа се надеваме и сме сигурни дека ќе продолжиме да го носиме како наша лична иницијатива и по завршувањето на проектот, дали како дел на друг проект или како наша лична инволвираност во создавањето на основа за што подобри средношколци, подобри критички едуцирани средношколци, но и младина кои што нема да ги прецепира политиките како нешто туѓо, туку ќе се вклучи во креирање на сопствената иднина и во критика на она што е политика која што влијае врз нивното секојдневие. Само накусо ќе споменам дека формиравме и коалицијата за медиумска писменост, која што беше како мост помеѓу невладините организации и медиумите. Дел од нашата коалиција се тука. Им благодарам за убавата соработка и за медиумските производи што ги направивме. И најголем дел од членовите на оваа наша коалиција всушност влезе како еден дел на првото ткиво на големата коалиција или поголемата мрежа на медиумска писменост што ја организираше Агенцијата за аудиовизуелни и медиумски услуги. Сакам да се заблагодарам посебно до сите професорки и професори кои овие 3 години навистина ни помогнаа и без нив немаше да ја направиме оваа активност и сите овие активности кои ги анимираа средношколците и со кои навистина имавме многу добра соработка. И на крајот, до нашите млади колеги новинари или идни новинари, средношколци, ви благодариме за желбата и за одвоеното време за Медиум, без оглед на реалноста во новинарската професија денес и без оглед на тоа што ви кажуваат постарите за порозноста на новинарството. Бидете сигурни дека новинарството е племенита и исклучителна професија која ги носи јавниот интерес и етиката како основи на својата работа. Таа е една од поубавите професии на современиот свет. Затоа, ако сакате да бидете новинар, не се откажувајте од сонот, бидејќи вистината е секогаш во мода, а македонските медиуми на вистина плачат на еден начин за нови генерации новинари кои што ќе бидат високо етични и високо професионални. Ви благодарам. Благодарам, Жане. Се чини дека овој проект немаше да биде толку успешен или пак ние немаше да бидеме толку успешни доколку ја немавме поддршката од Европската Унија.
Бидејќи овој проект во целосност го финансираше делегацијата на Европската унија тука во Скопје. Со нас денеска е господинот Фрек Јанмат, раководител на секторот за економски прашања, градење институции и прекугранична соработка. Господине Јанмат, медиумската писменост високо котира како еден од клучните приоритети на Европската комисија и всушност оттаму произлегуваат многу препораки кои што се клучни за како насоки каде треба да се движат образовните системи кога станува збор за третманот на медиумската писменост. Може ли нешто да ни кажете? Овие препораки се содржани всушност и во ова истражување кое што денес подоцна ќе го презентираме, меѓутоа може ли да ни кажете кои се новостите што можеме да ги очекуваме од Брисел во однос на ова прашање? Фала многу и на почеток сакам да кажам дека сум многу среќен да бидам тука и да гледам толку многу луѓе и како Александра каже, толку многу млади луѓе. За мене лично ова тема е исто така битно, бидејќи имам деца, имам син и ќерка и мојот син има сега 12 години и за него исто така овој media literacy интересно. Јас имам сега искуство дека тој сака повеќе да биде на интернет и да игра играчки и ние имаме овој режим дека ако сакаш да играш пола сат, мораш да читаш исто така пола сат. Ама тоа не е толку лесно за како се вика тоа to enforce. И баш ќе бидам љубопитен како ќе биде овој состанок денеска и да можеме да учиме како да имаме подобрувањето на овој media literacy. Мојот македонски е малку чудно, значи јас ќе продолжувам во англиски, ако ме дозволите. So it's my pleasure to see that today's conference comes in a series of actually other activities that the EU has been organizing these recent days on media literacy. We have, for example, the participation of our EU ambassador, Mr. Zbogar, in the so-called Mediateca Children program in partnership with the public service broadcaster the other week. And he also participated in the e-Society conference with the topic devoted to media literate citizens as a prerequisite for accountable institutions. And last Saturday, we actually marked the results achieved as part of the 3-year grant with the Association of Journalists. As you know, perhaps the EU assistance followed as an answer to the alarming deterioration of the situation in media freedoms in the enlargement countries of the Western Balkans. The EU offered political support, but also technical and financial assistance. And today I'm very pleased that we are reaping the results of another successfully implemented EU project. And the researches on media literacy carried out as part of this project and the following conclusions are important reference points in addressing the challenges in this area. Of course, the project results are not just the researches, but also the establishment of the Coalition for Media and Information Literacy, abbreviation being MAMIL, among media, civil society organizations and citizenry. The other output of the project also concerns work with secondary schools, as we can see here, with a lot of pupils being present, and the publishing of the high school newspaper Medium as an appendix to the Nova Macedonia Daily. There were also numerous public debates organized and workshops in high schools with media and civil society organizations, and a guidebook was developed, as well as online video resources aimed at youth and teachers. Now, it would have been perfect to conclude that all the efforts invested so far are sufficient, but unfortunately they're not.
The world is more complex and is evolving constantly. Today, the concept of media widened. There are broadcasting media, press, internet, and social media are, of course, a new tool for receiving information, but also for informing others. We are not merely passive recipients of media content, but also creators and media sources. The importance of paying attention to media literacy is well documented in various EU policies, but also of other international organizations as UNESCO and the Council of Europe. We are well aware that solid financial support is needed for development of media literacy programs and investments in the didactic materials and continuous advancement of knowledge of the teaching staff. Additionally, improvement of the legal framework and networking and coordination between the stakeholders in society are recommended in the MAMIL research. Lately, we've seen some positive developments with the Media Literacy Coalition launched by the media regulator and the cooperation that the public broadcaster established with one of the EU-funded projects implemented by the Macedonian Institute for Media with the launch of educational TV programs on media literacy. Nevertheless, there is still a great space for intervention in this endeavor, and this should involve the entire society. Since democracy, by definition, requires the participation of well-informed citizens with developed critical thinking, skills and respect for freedom of expression. And all this, it's needless to say, starts with education. To end, I would like to thank the EU project team, the School for Journalism and Public Relations, and the Media Diversity Institute from London for their excellent work in carrying out the research on media literacy in the country, but also for all other activities. Your project will be a basis for development of future strategies and for steps forward. Thank you very much. Thank you. Thank you. Будам да кажам две процедурални забелешки, ако така можем да ги наречем. Двајца панелисти кои што беа предвидени за денешната прва сесија не можеа да дојдат. Првиот е министерот за образование и наука Арбер Адеми, кој поради обврски на денешната владина седница не можеше да присуствува на денешниот настан, а вториот панелист е професорката Весна Шопар, која што беше меѓу повредните во истражувачкиот тим, кој што работеше на истражувањата и поради здравствени причини не може да дојде. Така што мојата улога од модератор ќе пренаменам во улога на панелист кој што ќе ги презентира наудите од истражувањето за медиумската писменост во Македонија, насловена како обид за имплементација во основното образование. Ќе одземам неколку минути, се надевам нема да бидам предолга, за да ги презентирам клучните наоди од она што го направивме во текот на изминатата половина година и што заедно го работевме со Бирото за развој на образованието. Значи, во текот на овој проект произлезе една можност за реализација на нова активност и предложивме на делегацијата да се обидеме да ја воскреснеме соработката со Бирото за развој на образование во сферата на медиумската писменост, со оглед дека последната деценија имаме некоја стагнација на развојот на медиумската писменост во македонскиот образовен систем. Во истражувањето тргнавме од следните истражувачки прашања. Дали и колку е присутна медиумската писменост во основното образование, каква е едукацијата на наставниот кадар, кои дидактички помагала се користат во наставата и дали медиумската писменост е препознаена во националните образовни стратегии. Говорејќи од методолошки аспект, направивме една детална анализа на содржина, следејќи ги стратешките документи, стандарди и препораки за медиумско образование пред се на УНЕСКО и на Европската унија, анализа на постоечките законски и стратешки регулативи, домашни, наставните планови и програми за предметите во основното образование, како и направивме 8 фокус групи со наставници кои што предаваат во основно образование, претежно во предметите за кои што утврдивме дека содржат теми врзани за медиумската писменост.
Тоа беа 8 фокусни групи од 8 плански региони и истражувањата овие разговори ги направивме во текот на есента. Сега, што утврдивме во текот на ова истражување? Прво, дека овие прашања ги истражувале и колеги уште во 70-тите години, кои со подемот на телевизијата го вовеле концептот медиумско образование, а уште повеќе се интензивира ова прашање последниве 10-15 години со мултипликација на новите медиуми и социјални мрежи. Видовме дека инкорпорирањето на медиумската писменост во образованието одамна е воспоставена практика во светот и во Европа. Најпрво во УНЕСКО, потоа во Европскиот парламент и Советот на Европа преку бројни резолуции, препораки кои како приоритет ја истакнуваат потребата за изучување на медиумската писменост во сите степени на образованието. Следејќи ги овие насоки, денес речиси нема европска земја во која училиштата, основните, средните, факултетите, градинките секако, не се изучува како преку медиумите и со медиумите, печатот, радиото, телевизијата, интернетот, театарот, филмот, книгата, учениците да стекнат компетенции за пристап до различни медиуми, разбирање на медиумските содржини, способност за нивно толкување и критичко вреднување, како и способност за самостојно создавање медиумски пораки. Видовме и тоа дека постојат во светот различни модели како се изучува медиумската писменост, во зависност од тоа какви се спецификите на образовните системи. Најчест е примерот кога е така наречениот интеркурикуларен модел на образование, кога медиумската писменост се изучува најмногу во мајчиниот јазик, а одделни делови од медиумската писменост е, така да кажеме, расфрлана по различни предмети. Друг модел е кога за медиумската писменост постои посебен предмет кој што е задолжителен или изборен и тоа се дополнителни, освен ова има и дополнителни активности врзани за училишни секции, училишни весници, редакции за млади и така натаму. Ваков модел се применува и во Словенија, која што е прва земја во Централна и Источна Европа ја воведе медиумската писменост во образовниот систем од предучилишно до високо образование. Да напоменам дека високата школа ја земаше Словенија како посебна студија на случај, за да видиме, тргнавме од премисата дека да видиме да научиме нешто што направиле нашите колеги од бившите југословенски простори и во основното образование, медиумското описменување во Словенија се реализира преку негово инкорпорирање во наставата во два задолжителни предмети: мајчин јазик, граѓанско образование и етика, со методски единици на неколку изборни предмети. Она што е специфика на овој модел е изборниот предмет, значи словенците имаат посебен предмет што се нарекува воспитување за медиуми, составен од 3 заокружени тематски целини: печат, радио, телевизија и интернет, а има и разработена посебна наставна програма. Компетенциите што учениците треба да ги постигнат во Словенија преку задолжителни предмети се критичко восприемање и интерпретирање на различни текстови, развивање на когнитивните и имагинативните способности при создавање сопствени текстови и така натаму. Моделот кој што се применува повеќе од 20 години, но не ги дава очекуваните резултати, особено во делот на изборната наставна програма, во Словенија придонесе да се крене прашањето малку повисоко од страна на стручната и научната јавност за инкорпорирање на медиумската писменост во групата на задолжителни предмети со посебна програма, односно осовременување на наставата. Но можеби клучното за денешната конференција е каква е состојбата со медиумската писменост во наставниот процес во Македонија. Најбитно од се е што во Македонија, барем до пред 10 години, медиумската писменост беше непознаница. Нормативно, таа и денес не е јасно дефинирана. Значи, ние ги поминавме сите стратешки документи, закони, наставни програми. Медиумската писменост не постои како термин во ниту една наставна програма и ниту во еден документ. Дури вклучувајќи и последната стратегија за образование 2018-2025.
Значи се сретнуваме со поимите компјутерско писменување, дигитална писменост, информатичка писменост, но неретко употребата на новите медиуми во наставата, за жал, се поистоветува со медиумската писменост. Тука би сакала да потенцирам дека тоа не е исто. Учењето со медиумите не значи исто што е учење за медиумите. Медиумската писменост во наставата треба да им помогне на учениците да умеат критички да го толкуваат она што го слушаат, гледаат, наместо медиумите да ги контролираат нив. Информатичката и комуникацијската технологија во наставата цели кон развивање на компјутерската и дигиталната писменост и ги оспособува да стекнат вештини да бидат равноправни и одговорни граѓани во дигиталното општество. И сега, како е распослана медиумската писменост во нашиот образовен систем? Таа е пред се вметната во повеќе различни подрачја, најмногу во предметот мајчин јазик, зборувам за сите јазици на кои што се одвива наставата во Македонија, во подрачјето медиумска култура или пак творештво и изразување и творење или пак како посебни теми во конкретен предмет како што се онлайн живење, медиуми, семејство, домаќинство и општество. Учениците се запознаваат со различни видови медиуми, значи не е дека не ги познаваат медиумите, нашиот образовен систем им ги кажува кои се основните медиуми за комуникација, која е улогата нивна во општеството. Меѓутоа, она што е најбитно е што не ги учи како да внимаваат на медиумските содржини, како да ги восприемаат тие медиумски содржини. Втора работа за која што ја заклучивме е дека Бирото за развој на образование препорачува исклучително малку часови за да се постигнат предвидените амбициозни цели. А тоа е, нашите ученици треба да се оспособат и да ги поттикнуваме на интерес за следење различни медиуми, да може да анализираат содржина и за земање сопствен став за квалитетот на различните информации. Внимавајте, само 5 до 7% од наставата опфаќа теми кои што треба да го поттикнат критичкиот однос кон медиумите. Наставниците, кои што се задолжени на децата да им ги пренесат овие содржини, најчесто се тие кои што предаваат мајчин јазик, општество, работа со компјутери, основи на програмирање, граѓанско образование. Да не забораваме граѓанско образование, според нормативите може да предаваат и наставници кои што предаваат историја. Значи, во нивната улога во наставниот процес, тие треба да ги обучат наставниците како да креираат, да направат весник, да направат одредена содржина. И прашањето кое што и самите наставници ни ја кажа е дали се чувствуваат доволно способни и дали тие самите се чувствуваат доволно медиумски писмени за да ги пренесат очекуваните компетенции што треба да ги стекнат учениците. Исто така, видовме дека нужно е потребно осовременување на условите за работа. Нашите училишта многу често ни се пожалија наставниците, верувам дека во следната дискусија ќе го кажат, ни недостасува првен интернет во училиштата. Ни недостасуваат компјутери каде што би можеле нашите ученици да прават медиумски производи, да вежбаат медиумска продукција. Нека да има, меѓутоа тоа не е доволно. Недостасуваат медиатеки, недостасуваат смарт табли. Има, но не е доволно. И на сето ова, да заклучам, значи, од сето она што го видовме, го согледавме, да го заокружиме на некои клучни препораки, како понатаму ние мислиме дека треба да се развива оваа област. Пред се, хармонизација на законодавството, стратегиите и плановите во образовната политика. Според нас, итно е и нужно ревидирање на наставните планови и програми со содржини за медиумска писменост во основното образование, чии што цели ќе бидат комплементарни со трите основни елементи на медиумската писменост. А тоа се пристап до информација, вештини за да може критички да се анализира таа одредена содржина и трето, вештини да се создава, да се креира медиумска содржина. Медиумската писменост треба да биде вклучена во сите периоди на образовниот процес, од предучилишно до високо образование. Неопходна е ревизија на постојните наставни планови и програми во основното образование со вклучување теми кои имаат цел да го поттикнат критичкото восприемање и анализа на медиумските содржини,
особено оние на кои што најмногу се изложени учениците. Тоа се новите медиуми, тоа се социјалните мрежи. Значи, нашите деца гледаат јутјубери, нашите деца играат видеоигри, меѓутоа, нашиот образовен систем, за жал, недоволно обрнува внимание и не разговара со децата како да се справат со овие нови содржини. Оспособување на децата со вештини и знаења за медиумска продукција. Друга битна работа е што на нашите наставници им се потребни обуки за медиумска писменост. Исто така, правично вреднување на ангажманот на наставниците во активности кои ја поттикнуваат медиумската писменост кај учениците, посебно на оние ентузијасти, наставници кои што ги водат новинарските секции, организираат театарски представи, ги организираат сите тие проби за учениците, а сепак нивниот труд е вреднуван исто како ни останатите други колеги. Ревидирање на учебниците. Сонја е тука, една од авторите на учебниците по македонски јазик, и таа ќе збори малку повеќе за состојбата со наставните помагала. Значи, неопходно е освежување на овие учебници. Поголема ангажираност на Бирото за развој на образованието во следењето на имплементацијата на наставните програми со цел на временно утврдување на потребите на наставниот кадар и учениците, особено за темите кои имаат за цел да ја унапредат медиумската писменост кај учениците. Имаме препораки и до педагошките факултети. Тоа се луѓето кои што ги воспитуваат учениците. Неопходно е ревидирање на студиските програми на педагошките факултети со современи наставни програми за медиумско образование, за јакнување на квалитетот на наставниот кадар кој што ги предава овие содржини. И на крајот, не најмалку битно, унапредување на соработката со медиумите и медиумските организации за вклучување на практичари во областа на новинарството и комуникациите во академската настава. Значи, освен за педагошките факултети, топла препорака е соработката со медиумите, со новинарите да бидат вклучени и во редовната настава, и во основното, и во средното образование. Јас тука би завршила, да не должам многу. Би го повикала директорот на Бирото за развој на образование, Закирија Хасипи, кој што излезе во пресред на нашиот предлог за соработка, заедно да го направиме ова истражување. Бирото помогна со организација на фокусните групи што ги реализиравме во овој период, меѓутоа исто така помогна и во стручната обработка на последната глава, така да кажем, во образованието, значи кога ги чешлавме наставните планови и програми. Повелете, директор. Благодарам. Почитувани панелисти, почитувани професори, професорки, почитувани колеги, почитувани вие млади ученици, имено иднината на нашата земја. Чест ми е што сум денес тука на настан значаен за образованието, за општеството, настан кој треба да не поттикне да размислуваме за присутноста и важноста на медиумската и на дигиталната писменост во образованието. Моето излагање би започнало со една реченица од декларацијата за медиумско образование, донесена од УНЕСКО во 1982 година, во која јасно е нагласено значењето на медиумската писменост во образованието, дека, цитирам, живееме во свет во кој што медиумите се присутни. Реално, современиот човек голем дел од своето време поминува со медиумите, независно од тоа дали се печатени или електронски. Кога станува збор, пак за учениците, прашањето кое се наметнува е дали медиумите го имаат вистинското место во образованието. Иако терминологијата медиумска писменост не се употребува во образовниот систем во Република Македонија, сепак учениците од основно образование на часовите усвојуваат знаења и за овој вид писменост. Пристапот, опфатот и реализацијата е на различен начин, со различен обем, во различни одделенија и преку различни наставни предмети. Во основното образование целите, содржините, поимите и активностите за медиумите
се предвидени во наставните програми по предметите македонски јазик, албански јазик, турски јазик, српски јазик и босански јазик, како мајчини јазици, потоа во општество, работа со компјутери и основи на програмирање, граѓанско образование, програма за животни вештини, вештини за живење, творештво, проекти од информатика и слично. Општо земено обемот и опфатноста на содржините е различен, а со тоа и фондот на часовите. Пред ученикот се појавува дилемата дали може успешно да одговори на предизвиците кои ги носи секојдневнието, поаѓајќи од фактот дека пласираните информации не секогаш се вистински, реални, точни и корисни. Истражувањето кое Високата школа за новинарство и односи со јавноста го спроведе во соработка со Бирото за развој на образованието, мислам дека ни даде одговори на некои дилеми и некои прашања во врска со медиумската писменост. Со воведувањето на 9-годишното основно образование во 2007 година, Бирото за развој на образованието пристапи кон изработка на нови целни наставни програми. Содржините предвидени за реализација се во насока ученикот успешно да ги усвојува знаењата кои ќе имаат соодветна примена на не само во училиштето, туку и пошироко. Во таа насока би истакнале дека оваа година Бирото започна со реформи на наставната програма по предметот граѓанско образование за 8 одделение, во која се опфатени содржините и за медиумска писменост. За наредната учебна година престои реформирање и на наставната програма за граѓанско образование за 9 одделение. Според наставниот план, ученикот има можност да избира предмети кои ќе предизвикаат интерес, љубопитност, желба да истражува и да анализира. Ако ученикот го избрал предметот во кој се опфатени содржини од областа на медиумска писменост, тогаш ќе може дополнително да ги прошири своите знаења. Во средното образование состојбата е поинаква. Не е замерлив бројот на предмети во кои содржински, иако во мал сегмент се третираат и прашања поврзани со медиумска писменост и медиумите. Опфатот е во поголем број предмети и во гимназиското и во стручното образование. А со најновите реформи на наставните програми во средно стручно образование содржините од медиумската писменост не се изоставени. Може би треба да обрнеме поголемо внимание на тоа како функционира триаголникот родител, ученици и наставници и колку истиот може да има улога и влијание при донесувањето одлуки за примена на медиумската и дигиталната писменост. Ова го потенцираме поагајќи од сознание дека учениците или децата имаат слободен пристап до различни видови медиуми и информации при користење на новата технологија, а родителите не секогаш обрнуваат доволно внимание каква продукција следат учениците, како тие им пристапуваат на информациите кои ги пласираат електронските медиуми, во кој обем примаат информации од различни извори и како ги сваќаат нивните содржини. Во таа насока, Бирото постојано вложува напори за осовременување на наставата, при тоа следејќи ги европските текови и напредокот на технологијата. Навремено се надополнуваат наставните планови со наставни предмети од областа на ИКТ, се изготвуваат нови наставни програми со цели кои овозможуваат оспособување за правилно, етички и безбедно користење на технологијата. Мораме да напомениме дека континуирано се реализираат обуки во воспитно-образовниот кадар во училиштата за користење на технологијата во наставниот процес. Во тек е реализација на регионален проект Училишта на 21 век, во кој Бирото го реализира во соработка со Британскиот совет. Преку овој проект наставниот кадар во основното образование ќе се оспособи креативно и критички да пристапува кон решавање проблеми при употребата на информатичката технологија, едни од клучните компетенции на дигиталната писменост. Со цел да обезбеди современа поддршка,
обезбеден е систем за управување со учење, кој ќе се користи за онлайн обуки за наставниците и стручната служба во училиштата, следење на нивниот професионален и кариерен развој и избогатување на вештините за дигиталната писменост, со што ќе се овозможи унапредување на квалитетот на образованието во Република Македонија. Образованието е процес. Резултатите од тој процес се поврзување на јазичната писменост, нумеричката писменост, медиумската и дигиталната писменост. Медиумското и дигиталното образование во тој процес на стекнување знаења треба да води кон настава и учење за нивна вистинска употреба на часовите, а не само како наставно помагало, каква што е моментална состојба. На крајот можеме да констатираме дека нам ни е доделена задача во 21. век да образуваме и да воспитуваме генерации кои ќе ни бидат медиумски и дигитално писмени, и на тоа поле треба да работиме посветено и одговорно. Ви благодарам. Ви благодарам, господин Хасипи. Сонја Јовановска е една од групата автори кои што го има направено учебникот по македонски јазик. Сонја, кои се твоите овој учебник, колку што знам, учебниците, бидејќи се за повеќе оделенија, се направени пред 10 години. Така е, ви благодарам, почитувани организатори и учесници на конференцијата. Оно што го кажа Александра е апсолутно точно. Значи, учебникот по македонски јазик е изготвен пред повеќе од 10 години. Наставната програма е исто така изготвена пред повеќе од 10 години, и тоа е недопустиво за еден образовен систем да има неревидирана програма по мајчин јазик, особено по јазик кој знаеме дека секојдневно се развива, се унапредува. Моето задоволство е големо, бидејќи по подолго време, како практичари и наставници, имаме можност да се изразиме, да го кажеме своето искуство. И драго ми е што ќе говорам како практичар наставник во образовниот процес, а особено бидејќи предходно бев и новинар, за кого вистината треба да има најмалку две страни. Значи, вистината е таа која не крепи, која треба да биде врв во едно демократско општество. Но вистината се наоѓа во медиумите, таа е двигателот на цивилизацијата, но за жал еден мал дел со мака се пробива низ годиниве, низ овие нереформирани наставни програми. Медиумите се тие кои го шират напластеното знаење, го креираат, ја движат демократијата и затоа се неопходни во сите сегменти на едно модерно општество. Во основното и средното образование постои медиумска култура, скудно сместена во едно поглавје од одредени предмети, маргинално третирана и функционално застарена. Не попусто учениците се вез ден со телефоните в рака, што е доволен индикатор дека подитно мора да се менува начинот на учење и восприемање на напливот од информации кои го движат светот. Недопустливо е да се употребува истата наставна програма и учебници, кога знаеме дека јазикот се развива во денешно време и рапидно бргу благодарение на импактот од медиумите. Затоа е потребно медиумската писменост да се имплементира во образованието паралелно со описменувањето на учениците, зашто спознавањето на вистината е главната алатка што го чини човекот моќен. Тука треба да се акцентира и содржината на наставниот материјал во предметите што се изучуваат во училиштата, кои почнуваат да ги губат контурите востановени во едно друго време. Доаѓа до преплетување на темите од збиднувањата во историјата, градењето на граѓанското општество, развојот на јазиците, уметноста. Тоа возможува компаративна употреба и проучување на информации од медиумите, со што наставната содржина може да се изучува интегрирано. Се разбира, за тоа треба да се изготват наставни програми кои треба комплетно да имплементираат и медиумската писменост. Ресурсите од знаење ни доаѓаат од медиумите, но тоа ја отвора и темата колку наставниот кадар е подготвен да ги восприеми, да ги селектира,
да ја утврди нивната веродостојност и употребна вредност. Студиската програма на наставничките факултети се тие кои треба да го иницираат процесот на модернизација на општеството. Поразително е сознанието од тестирањето на кандидати за наставници од наставничките факултети со дискутабилни елементарни знаења, вклучувајќи и тука медиумската писменост. Квалитетното знаење се потешко допира до учениците. Застареноста на техниката, компјутерот за секое дете, како што беше наречен, е само еден сегмент кој служи како оправдување за медиумската неписменост во моментот. Наставниците се оставени сами на себе и на својата креативност да употребат модерен ресурс, за да направат интересен час, каде учениците нема да посегнат по мобилниот телефон. Терминот ИКТ, односно информатичко-компјутерската технологија во наставата, остана како покритие дека нешто се работи на компјутер онаму каде има интернет. Одредени модели се превземаа во нашето образование, без да се размисли дали тоа може навистини да се имплементира на час од 40 до 45 минути, со 7 или 8 различни часови дневно, и каде е тука местото за креативност. Наставниците ентузијасти кои сакаат да бидат во тек со модерното време, работат проекти со активна вклученост на медиумите, пред се, благодарение на можностите што ги нуди програмата Еразмус, но и одредени странски фондации на владени организации. Мал број на училишта имаат своји веб страници, кои сепак не треба да служат само за општи генерали. Наставниците посетуваат обуки, обично за некое ново оптеретување, но малку за имплементација на вистински новитети од науката. А зборуваме за кадар кој работи на описменување на најмладата популација, која треба да се вклучи во општеството размислувајќи со својата глава, неподложна на манипулација, на корупција и на предрасуди. А тоа може само со влест на медиумите, без забрана и цензура, со вметнување на воспитната компонента во која борбата против лагата и дезинформацијата треба да биде водечка. Ерозијата на моралните вредности мора да биде сопрена, меѓу другото, и со влијанието што доаѓа од медиумите. Ви благодарам. Благодарам, Сонја. Светот на младите останува. Теодора Кожуваровска ни доаѓа од Битола, денеска, на Снегов, од гимназијата Јосип Броз Тито, која е, можем да кажем, една од најревносните средни училишта кога станува збор за унапредување на медиумската писменост. Пред се мислам дека тука најмногу има се должи тоа на ангажманот на нивната професорка Сонја Живковиќ Ѓоргиевска, која што несебично се дава во потурнувањето на учениците да медиумски да се изразуваат. Теодора, тука се изнаслуша, нели, сега каков ни е образовниот систем, меѓутоа ние од една поинаква дистанца, меѓутоа како ти го гледаш медиумското описменување од твојата дистанца? Добар ден на сите. Во името на нашата гимназија Јосип Броз Тито од Битола би сакала се заблагодарам за оваа покана и ни представува исклучителна чест што сме дел од оваа конференција денес. А јас би сакала да започнам со следново прашање. Дали секој од вас може да замисли едно средство кое што би ни овозможило сите наши идеи и замисли кои ги имаме со процесот како да научиме со тоа прашање да ги обедини, со што секој од нас би можел да избира според своите вкусови и желби? Одговорот на ова прашање е многу едноставен, бидејќи веќе постои вакво средство, а тоа е интернетот. На интернетот како медиум ќе се наврта малку подоцна, а сега би сакала да зборувам општо за медиумите. Медиумите се развиваат многу брзо, така што ние сме под нивно влијание уште во првите години од нашиот живот. Тие се наоѓаат насекаде околу нас, во автомобилот, на улица, во училницата, а навикнувањето на нив е толку брзо и неприметно. Исто така, можеме да кажеме дека неоспорно и огромно е нивното влијание врз образувањето и врз културното збогатување на младите кои што нив ги користат.
Сакам да се надоврзам дека влијанието на медиумите речиси можеме да го изедначиме со влијанието на воспитно-образовните институции денес, во последните неколку децении. Тие понекогаш дури се позначајни институции, воспитно-образовни институции од самото училиште. Зошто? Бидејќи го надминуваат во обем на публика, во обемот на заинтересираноста, како и содржините кои што тие медиуми нам ни ги нудат. Факт е дека денешните генерации, меѓу кои што сум и јас, се социализираат на многу поинаков начин за разлика од нашите родители. Електронските медиуми доминираат во нашите животи поради повеќе причини. Зошто? Под број 1, тие кога гледате телевизија, слушате радио или пак сурфате на интернет, никој, ама баш никој, не може да го одреди вашето ниво на образование, вашите семејни односи или пак условите во кои што вие живеете, додека пак таму во училницата, тоа го знаат и учениците и дел од професорите. И втората, поглавна причина е тоа што, користејќи го интернетот, вие немате страв од никакви педагошки санкции, кои што се својствени за класичното традиционално училиште. Сега ќе се навратам на информацијскиот бум, кој што настана со појавата на интернетот. Децата денес најповеќе ги користат социјалните мрежи Facebook, Twitter и Instagram. Фејсбукот е најглавна социјална мрежа помеѓу нас младите, во која што на опцијата Newsfeed можеме слободно да најдеме огромен број на коментари во врска со некој јавен проблем, па до некој локален настан. Од друга страна, Twitter е исто така популарна социјална мрежа, која што често ја користиме за да можеме да објавиме некои податоци со ограниченост од околу 140 зборови. Од друга страна, тука ќе застанам и ќе поставам едно прашање. Дали сите знаеме или имаме учено како да ги конзумираме горе наведените медиуми? Ова го прашувам бидејќи во нив може да се нудат содржини со дискутабилен квалитет, оправдани само со фактот дека имаат неверојатна гледаност. Сега тука ги повикувам просветните работници, односно наставниците во основните училишта и професорите во средните училишта. Тие треба да бидат еден вид на посредници помеѓу учениците и медиумите со кои што тие се запознаваат, да бидат советници при изборот на кој медиум ќе се користи, како и начинот на кој што ќе го конзумираат тој медиум. Сметам дека веднаш треба да се почне со перманентна едукација на децата, кои што се сега во основните и средните училишта. Според моето мислење, во основното образование, во рамките на предметот граѓанско образование и во средното образование во рамките на предметот социологија, треба да се воведат часови на кои што учениците ќе изучуваат како да станат медиумски писмени и како да можат правилно се однесуваат на интернет, односно се заштитат од тие непријатни, несакани ситуации. За среќа, децата од нашата гимназија, некои деца, меѓу кои што сум јас, ја имаме таа можност, благодарение на нашата професорка по македонски јазик, кој што е поранешен новинар, да учествуваме на огромен број работилници, на кои што можам да речем дека стануваме медиумски писмени и знаеме како да препознаеме лажна вест, да ги користиме тие медиуми додека сурфаме на интернет. За крај сакам да го споделам моето искуство со повеќе размени во Франција, во кое што во последното училиште кое што беше наменето за архитектура и градежништво, децата кои што беа на смерот за архитектура имаа по 2 компјутери на кои што ги изработува макетите како да изгледа куќата, а додека пак оние деца кои што беа на смерот за градење, односно за практичен дел, калиграфија, резбање во камен, тие ги учеа работите од оние кои што се повозрасни и поискусни, но интернетот беше забранет насекаде во училиштето како и во самиот интернат. Сметам дека нашето образование треба да зема еден пример од поразвиените европски држави и како за крај сакам да истакнам дека онаму каде што македонскиот образовен систем го пресретнува онлайн животот на учениците, токму таму тие треба да се во симбиоза која што ќе резултира со поквалитетно образовани генерации, кои што во иднина ќе се носители на подобро и поквалитетно општество. Благодарам, Теодора. Мощно инспиративно излагање, особено што е ретко ученик да ги повикува наставниците да
да ги прашува на наставниците. Го отварам делот предвиден за дискусија. Верувам дека она што го слушнавте во излагањата претходно беше доволно инспирација за да се вклучите со ваши мислења, ставови. Тука знам дека уште еднаш ќе повторам, освен што ги имаме учениците, ги имаме наставниците од средните училишта, ги имаме наставниците од основните училишта. Ние имаме представници на различни институции. Дали има некои прашања и до кого се упатени, со тоа што би замолила оние што ќе се јават за дискусија да се представат. Тамара Ќупева, гимназија Урце Николов. Се јавив најмногу да изразам честитки до Теодора. Навистина одличен говор и не само апел, препорака, туку и визионерство за тоа какво образование посакуваат младите, односно учениците. Теодора оваа година слават полнолетство генерацијата која што е родена во овој век. И во овој момент имавме две страни на таа слика. Од една страна говорот на господинот Хасипи од Бирото за развој, кој заврши со ќе работиме посветено и одговорно, а потоа говорот на мојата колешка Сонја, која што потврди дека всушност повеќе од 10 години не се ревидирани програмите. Теодора, како млад човек, прстот ќе го вперувате секогаш во зборот одговорност, кој ќе сноси одговорноста што 10 и повеќе години програмите не се реформирани, а во исто време имаме институции во кои што главен фокус е развојот на образованието. Вториот одговор на прашањето, бидејќи беше вперено исто така кон наставниците, да, наставниците можат да едуцираат нови генерации, само тогаш кога ќе бидат и самите едуцирани за да бидат и медиумски писмени во оваа смисла. Значи, исто така, меѓу другото, треба да се работи и на едукацијата на наставниците. И она што мислев, дали треба да го кажам, ама сепак ќе го кажам, состојбите во образованието, како и во многу сфери, меѓутоа најмногу во образованието, бидејќи таму сум и јас, во најавтентичната просторија која се вика училница, е таква каква што е заради една болест од која страда нашето општество веќе долги години, се вика повеќе од политички проблем, нели? И се вика една груба, вулгарна партизација на образованието во која што токму експертите, оние автентични млади умови, млади наставници, ентузијасти, никогаш не се консултирани, а уште помалку им е дадена шанса да бидат дел од носачите на одлуки. Така што, кога ќе се излечиме заеднички од тој фокус и од таа болест, ние ќе имаме образование кога ќе се движи. Бидејќи тогаш, во такви принципи, со такви принципи, некој ќе сноси и одговорност за состојбите со кои што се соочуваме денес. Благодарам. Јас сум Андреј Антуновиќ од Јосип Броз Тито Битола, иста гимназија како Теодора Кажуваровска. Имам едно прашање упатено до господинот Хасипи во врска со, бидејќи ги спомнавте компјутерите и како тие се застарени, на некои места нема интернет. Што Министерството за образование и наука и Бирото за развој на образование планира да превземе околу тоа, за да може учениците да имаат доволно ресурси за да можат да истакнуваат своји медиумски творби, или пак да ги следат творбите од останатите медиуми како дел од своето образование? Благодарам за прашањето. Сега тоа знам колку имаме ресурси во училиштата, реалната слика за жал. Тоа е како што кажувате, дека и ја пред неколку месеци бев исто професор во средното медицинско училиште и за жал тоа не е ситуацијата, но за управување, да речам, или со донација или вложување во тие ресурси не е надлежноста на Бирото, тоа е од Министерството за образование. Се надевам дека ќе се зема мерки за сите реформи и со опрема за ИКТ и за други предмети, и туку и за други ресурси и од други предмети. Дека денес зборуваме тука и за медиумската писменост. За жал, како што спомна панелистката колешката, од македонски јазик, јас сум професор по турски јазик, па уште потрагично е во заедниците, другите заедници.
Така да се надеваме со новите реформи ќе се надмине и ќе се пречекори и таков чекор со донација и вложување на таа сфера. Благодарам. Повели Бојан? Слушаме. Исто сакам до господинот Асипи да го прашам нешто. Еве по препораки на Високата школа за односи со јавност и новинарство имаше дека е потребно обуки за наставници. Вие споменавте некои обуки за наставниците околу, ако не се лажам, онлайн обуки, но споменавте тука дигиталната писменост, која е само дел од чадорот или медиумската писменост. Тоа е едното прашање, кога и како би се вршеле тие обуки, на кој начин и со кој интензитет. И друго, зборувавте дека медиумската писменост се интегрира во неколку различни предмети, но зашто медиумската писменост воопшто ја нема во никаков официјален документ? Исто беше тоа забелешка од Високата школа. Дали е тоа само една декларативна заложба или на вистина Бирото за образование како дел од образовниот систем ќе понуди нешто, некаков документ или на вистина ќе тргнеме напред со медиумската писменост? Хвала. Благодарам. Сега првото прашање беше околу онлайн обуките. Мислам дека тоа е познато сега, но не сме уште почнале во спроведување на таа програма, но таа е донација од Huawei за Министерството за образование и наука, имено за Бирото за развој на образование. Сега е во тек на проба тој систем. Тој систем ќе не заслужи и за собирање податоци од базата за сите истражувања со наставниците, дека база, знаете, наставниците се база за секое истражување, тие ни се реалната слика. Мислам дека наскоро тоа планираме од новата година да влезе во функција тој систем. Но сепак ќе се надоврзам дека како што слушнавме и од студентите и учениците наши, дека ќе треба да бидат и училиштата опремени, да имаат интернет, компјутери и така. Значи тоа наскоро ќе се случи со онлайн обуките со наставниците. Другото прашање беше не е вклучен терминот медиумска писменост во ниту една наставна програма, ниту стратешки документ, ни законско решение. Да. Сега со новите реформи ќе се обидеме, значи, да фатиме на сите предмети да има теми и нормално тоа принципијално или по законско задолжение ние кога се прават новите наставни програми, имаме координатор, ни се советниците, имаме од стручните служби, надворешни соработници, што викаме, тие се професори од универзитети и нормално и професорите или наставниците, така да во сите новите ревидирани или новите програми ќе се обрне внимание, така мислам дека моето присуство тука денес значи дека тоа ќе се зема во предвид. И уште еднаш истакнувам дека и јас доаѓам од јазичари, од фелата на наставници по турски јазик и навистина го знам реалната состојба како е дури и во јазиците, а да не зборуваме за другите предмети. И јас само би се надоврзала, бидејќи веќе почнува да станува збор за реформите и новите наставни програми и долго повикуваната наставна програма по граѓанско образование. Ние ја анализиравме и таа наставна програма за 8 и за 9 оделение, значи за 8 имаме нова наставна програма, додека во 9 се изучува по старата наставна програма. Морам да кажам дека во ова нова реформирана наставна програма медиумската писменост и медиумите воопшто се изучуваат во тема која што е насловена религијата, уметноста и медиумите во граѓанското општество. Значи, пазете, сите три теми во 6 часа, од кои што за медиумите се одвоени 2 часа.
и на кои од учениците се очекува да ги постигнат следните резултати: да ја препознава улогата на медиумите во креирањето на јавното мислење низ конкретни примери, да ја анализира да ги анализира можностите за примена на современите медиуми во својата средина. Пазете, треба да се направи училишен весник, училишно радио, интернет портал, блог, видеоблог, влог во 2 часа. Сметате ли дека е вакви цели кога се поставуваат, сметате ли дека е премногу амбициозно за да се реализираат во само 2 часа? Да, се слагам дека со 2 часа сите тие цели не можат да се постигнат, но тоа може, значи што има цели, може и вон наставно да се реализираат тие цели, да се постигнат на тие цели со нели имаме и додатни дополнителни наставни програми во училиштата. Важно е да има во целта, така мислам, барем добро што имало во целите. Во насока на дискусијата, само исто од практиката едно видување. Значи, веќе имаме испреплетување на наставната содржина. И, еве, например, од јазиците, граѓанско општество, историја, се поклопуваме со наставната содржина некаде. Значи, потребно е веќе да одиме во таа насока да ги работиме заеднички наставните лекции што ни се нудат, да се ревидира малку програмата во таа насока, значи да држиме, не да трчаме по предметите како што е до сега, по наставната програма. Затоа што гледаме и во останатите држави од Европа, учениците веќе не учат по 7-8 различни часови во денот. Например, имаат 2 часа, 2 предмета во денот, но врзани. Например, имаат само 3 часа јазик и потоа уште 3 часа некој сроден предмет, дали уметност. И не се толку оптеретени да ги совладаат сите 7 во денот. Сметете сега, еве, работиме нешто интересно од областа на јазикот, граѓанско општество, историја. Децата имаат проект, а веднаш потоа имаат 2 теста, хемија и физика. Тоа е малку небулозно. Значи, паметот воопшто не име во проектот, туку во физика и во хемија. Некако мораме да ги тука да се ревидираат програмата, ако сакаме квалитетно образование. Значи, веќе мораме да ги врзуваме некако часовите. Малку е 40 минути да се спроведе еден проект. Особено еве сега, откако видовме дека медиумите и како се главни во наставата, треба да бидат главни во наставата, носечки да не кажам, бидејќи е писменост. Треба паралелно да се описменуваат децата. И медиумски. Во таа насока е моето размислување. Добар ден на сите. Јас сум Кирил Барбареев, професор на Факултетот за образовни науки во Штип. На почетокот би сакал да се заблагодарам што Високата школа за медиуми и односи со јавноста го препозна универзитетот и беше дел од некои активности и содржини на овој проект, и тоа ни особено драго и се надеваме дека дадовме еден придонес во целата оваа работа. Јас нема да поставам прашање, туку повеќе се однесува на едни мои констатации, некои мои согледувања зашто ние всушност денес разговараме. Моето мислење е дека нашиот воспитно-образовен систем е во една фаза во која што нејзината пракса и теорија е во изумирање веќе подолги години, овие 10 на 15 години, но се уште не е умрена таа теорија и пракса. И во моментот има една друга теорија и пракса која што треба да се роди, ама се уште не е родена. И тука во тие моменти се наоѓаат многу предизвици, многу проблеми, контекстот е таков каков што е. И сега во оваа прилика сакам да споделам една важна работа. Направени се неколку сценарија каков ќе биде воспитно-образовниот систем, какви ќе бидат училиштата во следните 20, 30, 50 години. И тоа се направено од сериозни институции, Светска банка, од ОЕЦД, од експерти, од професори, од академици. И внатре се направени од најцрното сценарио дека нема да постојат училиштата вакви какви што се денес, па до најпосакувани сценарии ќе се задржат во оваа форма, но ќе се задржат под еден услов ако можат да станат отворени, ако тие училишта и тие воспитно-образовни институции станат центри на соработка. Што значи тоа центри на соработка?
Тоа значи следниот пример. Ако високата школа за медиуми постои 15 години, не знам, не сум сигурен колку. Ако тие тоа најдобро го прават во нашата држава во овие 15 години, ако тие се мачат преку проекти да ни кажат на нас сите кои што работиме во училишта, на факултети, на универзитети, на министерството, на стручните органи, и сега никој нив не може да ги препознае тие да го имплементираат процесот преку државен проект за медиумите, за подигање на нивото на стандардите, за медиумска писменост. Ние зборуваме за медиумска писменост, системите имат медиумска педагогија, кои што зборуваат за многу теми. Ако универзитетот во Штип со основањето направил универзитетско радио, универзитетска телевизија, направил еден центар кој што според мене е можеби најдобар во југоисточна Европа, тоа кој бил можел да го види. И тоа никој се уште не го препознава во општеството дека има некакви примери, некакви добри пракси кои што може да бидат двигател на некаква промена, на некаква реформа. Всушност станува збор дали ние, односно конкретно, ја не сакам погрешно да ме разбере колегата од Бирото за развој, туку дали нашето Министерство за образование и наука во овие 27 години има визија каде треба да биде воспитно-образовниот систем. За жал, моето мислење е дека нема визија. Нема визија затоа што они се уште не можат да препознаат што е тоа реформа на структурата, што е тоа реформа на процесот. Ние зборуваме за медиумска писменост, меѓутоа некаде внатре имате проблем од човечки кадар, некаде внатре имате проблем од елементарни услови за живот, да помине некој 3-4 часа, да не зборуваме за различни други теми. Тоа кажува дека ние немаме никаков стандард внатре во, да не ја зборуваме политизацијата во овие 25 години. И така натаму. Тоа всушност кажува дека ние правиме реформи само колку да кажеме дека нешто правиме и само формално ги именуваме нештото. Во суштина, ние имаме сериозно проблематични резултати. Имаше едно големо истражување во Македонија, со второ и трето одделение беа фатени огромна популација на ученици, тенденциите на постигањата на учениците се поразителни. Да не ги отвараме тие теми, јас само сакам ваквиот начин, ова што го прави Високата школа за медиуми, да може да бидат препознаени, бидејќи таквите пракси, таквите институции кои што тоа најдобро го прават, треба да бидат промотори на ова за кое што ние денес зборуваме. Ви благодарам. Благодарам. За тие што не ме знаат, јас сум Зоран Фезановски, новинар, инаку во моментот сум член на Советот на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Прво сакам да поздравам оваа конференција, мислам дека е исклучително значајна за и работи на тема која што е исклучително значајна за нашето општество. Само неколку збора сакам да кажам. Ги слушав сите внимателно до сега. Оне што сакаме да го кажеме дека прво ни треба промена на начинот на размислување во општеството, кога станува збор за ова прашање или воопшто. Ако тоа успееме да го направиме, тогаш ни треба промена на образовниот концепт. Но промена не со некакви играри од експерименти, дозволете лично да го кажам како мислење од типот на Кембридж, кој што според мене се покажа повеќе неуспешен, многу повеќе неуспешен колку успешен во образовниот систем, туку промена која што ќе значи фаќање на чекор со времето. Ние имаме пред неколку години беше кажано на сите звона, беше објавена вест дека за потребите на образованието се набавени над 20.000 компјутери, ако не се лажам, поправете ме ако грешам. Што се случи со тие компјутери? Прво 3 години се чува во подроми, па после им требаше 3 години да се инсталираат и кога го видов светлото на денот, тие ствари беа застарени. За жал. При тоа сакам да кажам, овде никој не сакам да ме прати погрешно, никој од училиштата не е виновен заради тоа, затоа што таква било концептот или политиката во образованието што се воведувало. На училиштата пред се им треба нагледни средства. Верувајте, јас сум сигурен дека поголемиот дел од децата што учат и во висшите одделенија во основно образование се дигитално пописмени од своите родители. Во тоа сум сигурен и убеден. Зошто да не се искористи таа дигитална писменост за полесно да се абсорбира медиумската писменост? Конечно, во ера на преплавување на пропаганда, дезинформација, она што за пошироката јавност е познато како фейк ньюс, медиумската писменост е единствениот досега докажан ефикасен лек против тоа.
и треба да ја стимулираме. Верувам дека Бирото за образование, не сакам господинот што е директор се почувствува дека тука е како на обвинителна клупа. За оваа тема треба и министерот и пола влада да ги сослуша сите овие потреби, затоа што ако сите кажуваат дека образованието е една од основните алки за функционирање на општеството, тогаш треба сите не само на зборови, туку и практично да се вложат тоа да го направат. Значи, може да се искористат и смартфоните кои што ги имаат поголемиот дел и од децата ги носат со себе во школа, може да се искористат да се купат и помодерни, значи гаджети, да се изразам така во еден современ вокабулар, таблети, преносни компјутери, не, едноставно нешто што е помобилно и поупотребливо и повочекор со времето. Знам дека тоа ќе чини пари, меѓутоа ако секое образование чини, државата треба за тоа да се потруди да го вклучи. На тој начин ќе ги мотивира и наставниците и професорите да работат поинтензивно на оваа тема. Ретки се ентузијасти како почитуваната професорка, моја поранешна колешка од Нова Македонија, со која едно време работевме заедно, има и неколку други такви. Јас лично како родител, затоа што сум новинар, на замолница од наставниците, од професорите сум одржал неколку часа во училиштето каде што учат моите деца. Меѓутоа тоа се пионерски работи, тоа не треба да биде адхок, тоа треба да стане систем во кој што децата, односно учениците ќе се вклучат повеќе и ќе бидат запознаени повеќе за оваа многу значајна тема во 21. век. Благодарам. Јас сум Виолета Цветковска. Не знам како да се представам. Долгогодишен новинар бев, сега сум уредник на едно списание Карпошин. Меѓутоа ќе зборам како новинар, да речеме. Не можеше да не се искористи оваа ситуација, една прекрасна симбиоза на наставен кадар и млад кадар, меѓу новинари и луѓе кои треба да ги описменат следните млади генерации. Дозволите символично да се изразам. Цело време размислувам како новинар и како едукатор на млади новинарски кадри. Само се замислив како ќе успееме ние во еден двор, да речам селски двор или да речам некој гето, кој што е условно кажано валкано, исполнето, контаминирано со говор на омраза, со дискриминација, стереотипи, фейк нюсови, да ги натераме младите генерации во бели пачки и на шпиц патика да го одиграат Лебедово езеро. Дали знаете, дали ме сваќате што сакам да кажам? Од каде да почнеме? Од каде да почнеме да чистиме и да описменуваме? Значи, имаме контаминиран медиумски простор, дали станува збор за, веќе и не се дискутира за традиционалните медиуми, печатени телевизии, сега се повеќе за новите социјални медиуми збориме, каде што од бегството од старите традиционални и контаминирани, заробени, да речеме, медиуми, бегаат во слободниот сајбер простор. Меѓутоа, што се случува таму? Дури и наставниот кадар, кој треба од таму да црпи медиумска писменост, се уште тој сајбер простор се доживува како да ве кажам, условно, како каучот на Сигмунд Фројд и на Джозеф Броер. Па се нешто се кажува и повторно контаминирано, ние всушност дали ги едуцираме медиумски младите генерации или ги контаминираме. Значи, мислам дека основниот грев, прагревот, ако кажеме, доаѓа токму од медиумите, од постојните медиуми, од тоа што затекнавме, колку се да ги прашам наставниците по македонски јазик, по тоа подготвени за социјалните медиуми. Како они настапуваат, например, на Фейсбук, како настапуваат они на Инстаграм, дали тоа не, сепак се медиуми, не се простори за самоактуализација и за лечење на психа. Веруете дека тоа се голема и огромна шанса која мора да се искористи за младите генерации да тргнат и да се описменат. Има начин, може, се обидувам да спроведувам нешто во пракса. И конечно јас забегав. Како новинар, само една порака до младите, да им порачам. Користете ги сите најсовремени технологии, тоа Зоки го кажа многу убаво,
Меѓутоа, едно и единствено сватите во старт, за да бидете писмени. Вие сте медиум. Одговарајте за себе. Сите овдека сте полнолетни. Вие сте медиум и вие го пренесувате зборот. Нека биде писмен, нека биде етички. Задолжителен предмет и во основните и во средните е етиката. Македонски јазик или мајчин јазик или било кој и етиката. Без тоа нема новинарство, нема писменост, нема медиумска писменост. Благодарам. Добар ден на сите, јас сум Ана Вејановска и доаѓам од Средното училиште Свети Кирил и Методи од Неготино. Во оваа дискусија би сакала да споделам едно искуство, каде што според мене не е се така црно кога станува збор за медиумите во средните училишта. Имено, после медиумскиот ден кој што беше организиран од Високата школа за новинарство и односи со јавноста, нашето училиште доби една идеја и една мотивација да создаде училишен весник. Па така го создадовме училишниот весник Младина, преку кој што ги изразивме актуелните случувања во нашето училиште. Секако, ова беше воншколска активност, каде што имавме многу непроспиени ноки во обид да создадеме нешто за кое што ќе се зборува во нашето училиште години потоа. Она што мене многу ме инспирираше и што многу ме охрабри е тоа што имавме голема поддршка од нашите професори, особено од професорката по македонски јазик, каде што заедно го создадовме весникот и исто така имавме голема поддршка од локалните власти и локалните фирми. Ова го зборувам затоа што ова треба да биде поттик за моите врсници кои што денес ги гледам тука, односно тоа да создадат еден медиум, еден весник, па така може би ова ќе биде поттик и за државните власти да биде една обврска, секој училиште да има свој весник, па така што би дошло до размена на весници помеѓу повеќе училишта и би виделе што всушност прават нашите врсници од другите градови. Ви благодарам. Благодарам. Вакви креирање на училишни весници се предвидени како слободни училишни активности во наставните планови и програми и обично ги водат наставниците, ми рекоа, тие што се најмалку среќни, исто како оние што се најмалку среќни што имаат обврската да ги одржуваат веб страниците на училиштето, бидејќи нели е обврска и некој мора да ја направи. Меѓутоа, она што го добив како впечаток од наставниците е дека тие колку и да се вложуваат, нивниот труд не е валоризиран и можеби затоа ја ставивме како препорака, значи за овие наставници кои што се, како да кажам, најхрабрите ентузијасти можеби во Дон Кихотовци во образовниот систем за промотори на медиумската писменост, нивниот труд да се вреднува и на некој начин што ќе биде препознатлив и ќе биде мотивација за сите вакви храбри луѓе. Дали има некој друг за дискусија? Ова ме радува што имаме млади луѓе кои што ги поттикнуваме, нели, изрази се себе си преку медиумите. Добар ден на сите, јас сум Стефан Митик, ученик во Орце Николов и дописник на весникот Медиум. Имам прашање, дали се разгледувало опцијата за создавање на медиумска писменост како предмет во основното и во средното образование, наместо како наставна содржина по предметите етика, граѓанско образование или пак говорење и пишување. Благодарам. Благодарам. Директорот мислам дека е најповикан да одговори, меѓутоа да не заборавам дека со него денеска се и советниците по македонски јазик и литература од бирото и мислам дека има уште еден колега, да не биде господинот само оставен да одговара на овие прашања. Слободно повелете. Благодарам на прашањето. Мислам и јас видов еден пример таков дури вчера од Facebook, дека во Хрватска, ако не се лажам, таков предмет се метнало сега. Кај нас моментално нема такво нешто, ама еве можеме да искористиме нивните искуства и можно е да има за понатаму еве кога ќе имаме нови реформи во образованието.
Можне е. Сега, за сега не е предвидено, значи во моментот ги немаме тоа. Благодарам. Сакав само да напоменам дека како дел од проектот за медиумска писменост од нашето училиште Јосип Броз Тито Битола, бев избран да бидам компјутерски обработувач на весникот ЕОКО, од кој веќе имаме 12 изданија во последните 5 години. Тоа веќе беше и минатата година и оваа година досега имам направено 3 изданија на тој весник, односно 2, па третото го направи во соработка со останатите ученици од минатата година, од втора година. Би сакал да ве прашам дали имате некои совети за доколку учениците сакаат да спремат училишен весник, дали имате некои совети на што би сакале тие да се упатат и кои проблеми најмногу како тематика би очекувале да се обработат во еден ученички весник и доколку имате совети за тоа како правилно тие да се обработат, би сакал да ги чујам. Ја можам да кажам дека вакви совети во форма на различна форма на ресурси составени веќе на веб страницата на Medium.МК за креирање весник, за креирање видео, фотографија, онлайн медиум, така што топло препорачувам да ги користите. Баш се адаптирани на македонски јазик, се за целна публика како вас. Здраво и од мене, јас сум Горан Лазаров, доаѓам од Евротинк центарот за европски стратегии. Сакам само да напоменам неколку работи. Во моментов и ние работиме на едно слично, меѓутоа не толку слично прашање како што ова денеска се презентира. Честитки за истражувањето, навистина одлични податоци, навистина корисни работи може да се слушнат. Она што мене ми е денеска прашање, јас сум 31 година, значи на почетокот во 30-те години, јас кога ќе се соочам со некое прашање кое што не ми е јасно, секогаш најпрво се обидувам да си го одговорам на интернет. Со младите генерации тоа е уште повеќе изразено. Доколку младите генерации во моментов можеби добиваат повеќе информации преку интернет, него што добиваат од родителите или од околината каде што живеат, се поставува прашањето дали треба да најдеме начин како да ги едуцираме, на кој начин да се информираат преку интернет. Спомнавте примерот за Хрватска, постојат многу примери, значи не е само Хрватска, постојат многу примери каде што медиумската писменост е дел од формалното образование, како издвоен предмет, не како дел од други наставни програми. Јас знам дека ние и како држава, како општество, секогаш реформите малку ги доцнеме и малку подоцна ја сваќаме важноста на некои работи. Меѓутоа, мислам дека веќе изгубивме десетина години во доцнење на вклучување на медиумската писменост во формалното образование. Мислам дека е многу сериозно и Бирото за образование и Министерството за образование и сите други засегнати страни, стейкхолдери, тука и граѓанското општество секако, треба да се почне да се размислува на оваа тема, затоа што е нешто што, ако го задоцнеме уште 5 години, може да биде многу доцна да се вклучуваме во тој процес. Гледаме дека и Македонија е и центар за некои работи, како што се лажни вести, а тоа е секако на еден начин поврзано едно со друго. Јас сум Маја Питковска-Лисос, доаѓам од владата на Република Македонија. Не сум компетентна да одговарам на прашањата кои што се упатени до Министерството за образование и наука, но со оглед на тоа што сум дипломиран новинар и што доаѓам од кабинетот на министерот кој што е исто така новинар, сметам дека е потребно уште еднаш да изразам поддршката на владата на Република Македонија за медиумската писменост и да ви информирам дека во тек се интензивни разговори на оваа тема заедно со министерот за образование и наука и во 2019 година следи јавна дебата која што на некој начин ќе ја отвори оваа тема, за која што владата е подготвена во 2019 година сериозно да дебатира и секако да се спроведат предвидени реформи што ќе произлезат од сите тие разговори. Благодарам.